Trenerat na futbalski od klub Bregalnice Turčine od Juksel je silova. Včera po nad prevaru pomegu Bregalnice i Makedonija Georgije Petrov, dodega se vrake od Kočani kon Štipka i cijelo to krupište, bil prestretnat od podpredsedatelja od Ilje Koljev i fizički napadnat. Toj fizički od napad go prijavil po policija kada go opišal slučajat. Policijata izlaze su informacije deka je silova se upatoval su automobil Porsche upravovan od njegovata supruga, v koji bilo i 9-годишно дете, а пред нив се движел Мерседес кој постојано ја намалувал брзината и по патот се движел лево-десно не дозволувајќи му на Поршето да го престигне. Кај селото крупиште Мерседесот му го попрчил патот на Поршето, пошто од автомобилот излегол подпрзателот на фудбалскиот клуб Бегалница, кој извадил хебла и се упатил кон возилото на Јасилова. Тренерот излегол од автомобилот, па Колев го удрил со хеблата во пределот на раката и ногата. Во обид да се одбрани, како што информираат од полицијата, настанала турканица, пошто двајцата паднале во каналот кој се наоѓал покрај патот. Јасилова и Колев биле пренесени во болница каде им се констатирани телесни повреди. Од полицијата додаваат дека со ИК е извршен разговор во полициската станица и се работи на целосно расчистување на случајот. Тинкола е се заштепи за Македонија со една црна дамка. Синакешниот случај. Двајцата лично што го прочитале тоа на Фейсбук и цело време за време на такмицата ја псуе мајка ми, ме вреѓа. Јас како професионалец тоа не го земам во обзир и не се навреди. Знам дека се случуваат такви работи, ама после такмицата влезе влета во кабина и со погодни збори и тука ме навреди. После такмицата прешата и постпрезателот со погодни збори на мојата дојка што ме чекаше надвор, се обраќале со многу вулгарни неубави зборови, тука бев се навредив, ама пак ја реков и незе, пошто ние сме професионалци се дешаваат такви работи. После 5 км враќајќи се дома на Кештип, на 5 км луѓето што беа во колата 20-та пасата и подсата ми го скратија патот и ми дозволи да ги поминам. После тоа не заставија, едниот од колата извади железна шипка и трна на кај мене да ме удара. Мојата глава, јас вика во самоодбрана сакав да се одбранам и се деси кошање меѓу нас. Неофицијално, како причина за нападот, се наведуваат многубројните несогласувања во фудбалскиот клуб. Дел од медиумите пак пишуваат дека причина за нападот бил наместениот натпревар кој Бригалница го одигра со Македонија Ѓорче Петров, бидејќи, како што пишуваат, двојката убаво се плакела во спортските обложувалници ширум светот.